Кај нас по литература имаме некаде околу 16 вида детерминирани во Македонија, од кои што само три се отровни, подскок, шарка и еден вид на смок. Мислам дека не треба населението да се плаши, тоа се, отровниците живеат над 1000 метри. По една литература 1200 метри, 1500 метри па нагоре. Можно е тука нешто малку на некоја пониска надморска височина подскокот да се јави. Меѓутоа, знаете што, од човек се бега. Луѓето, змиите бегаат од човекот, човекот бега од змиите и ретки инцидентни се ситуациите каде што во одење, под камен, наседнување, у такви ситуации можеме да ја преплашиме и она да реагира. И да имаме касема. Имавме во еден смок, планински смок во багажник од авто донесено на мајстор од Велес, на пример. Такви работи се случуваат. На периферија на градови, залутано по храна, единка влезе во куќа, си пикне во гипс картон, па кршиме ѕидови.